Znači, ja živim v Mira i včera bi konstatiran prvi od slučaj na zavoljen od koronavirus, bukvalno od ova mesto. Panika, znači site od regionalni od lider do gradonačalnik od Mira, znači odmah izlegla na teren i go smiruvat narod. Znači, najbitno što е да се остане смирени. Значи, паниката во оваа ситуација не е потребна. Јас лично бе вознемирена, затоа што никој не очекуваше дека буквално дома ќе ти се случи вирусот. Меѓутоа, вирусот е реалност во целиот свет, па и во Италија. Вчера излегов околу меѓу 18 и 23 часот, прошетав во Мира, во Ријаго, од каде што е тоа е местно место, населено место под Мира, од каде што доаѓа човекот, отидов до Порто Маргера, до Мештре и до Венеција. Значи, релативно утврдив смирена атмосфера. Тоа што ми се допадна, што во локалите, во продавниците, кои што се собственост на Кинези, имаше, значи, италијанци, имаше мешани луѓе. Тоа што не ми се допадна е што сме под последните денови на карневалот во Венеција и што во Венеција беше многу тажно. Тажно во смисла, значи, јас во овие 13 години за прв пат да видам толку малку луѓе. Отидов и до площадот Сан Марко. Значи, на Свети Марко имаше концерт и многу малку посетеност, многу слаба посетеност. Значи, за мене, како да кажам, како човек кој што го живее карневалот, кој што е традиција венецијанска, да види толку мала посетеност, тоа е, да кажеме, најтажниот дел. И од тука секој може, значи, да се формира приказна дали е тоа поради коронавирусот, дали е тоа поради поплавите во ноември што зафатија Венеција. Значи, според мене се си има, се влијае. Тоа што успеав, значи, да го соберам до овој момент како информација, 100 случаеви се во Италија официјално заразени од коронавирусот. Во Венето, значи, се 17 луѓе, од кои што 13 се во местото во Подпадова, каде што беше констатиран првиот случај, смртен случај. Останатите 4 случаи се во делот каде што живеам јас, Мира Мирано, едниот е од Мира, а другите тројца, кои што се медицински персонал, се од Мирано. И ова се информации од Нокеска, последни.